Психичката состојба на Раде Трајковски Штекли повторно го одложи денешното судење, бидејќи вештаците на одбраната и на обвинителството се со спротивставени мислења. Дали обвинетиот за трговија со дрога, наместо за решетки, треба да е хоспитализиран на клиниката за психијатрија или пак е способен да ги следи рочиштата. Трајковски, кој преживеа 3 обиди за убиство, облечен во бела кошула, слушаше извадоци од вештачењето на психијатарот, ангажиран од неговата одбрана. Пред 3 години Трајковски почнал да се повлекува од средината и имал окултни активности и имагинарен учител кој го подучува на патот на вечниот живот. Овие бизарни активности потполно го преокупираат со идеи на прогон и поставил камери во живеалиштето и настаните ги толкува како албанската мафија и полицијата да се здружиле против него и го прогонуваат. Според вештачењето на одбраната, Трајковски имал визуелни акустични халуцинации, страда од психотично расстройство со шизофрени карактеристики, додека пак вештачењето изготвено по барање на обвинителството дава различна слика за здравствената состојба на Трајковски. Обвинетиот има зачувана моќ на расудување и свесност за своите постапки и без тешкоти може да го следи судењето. Разграничува битно од небитно, како и исправно од неисправно. Обвинителката Верица Бержецка Крстева посочи дека вештачењето по барање на обвинителството, за разлика од тоа на одбраната, содржи произнесување и на психијатар и на психолог и медицинската документација на Трајковски од мој термини од затворот во Скопје. Доколку е потребно, обвинителството ќе обезбеди докази од екстрахирани податоци од мобилниот телефон на обвинетиот во насока на тоа какви нарушувања изразува изминатите години и дали тие се јавуваат порано или од отпочнување на судската постапка. Судијата Илија Трпков за следното рочиште ги повика вештаците да ги објаснат дијагнозите. Многу битниот факт дали обвинетиот воопшто е способен да го прати текот на ова судење, активно да учествува во него. Инаку без расчистување на овој факт, судот ќе направи многу голема процесна повреда. Четворица обвинети од групата на Трајковски признаа вина. Претходно и 7 од групата која се бавела со трговија на марихуана и кокаин се спогодија со обвинителството и добија казни од 3 до 5 години затвор. На обвинителна клупа заедно со Трајковски остана уште само 6 лица. Трајковски е во притвор од јануари кога беше уапсен при обид за бегство во близина на хотел во околината на Гевгелија. И минатото рочиште се одложи откако Трајковски не се појави во кривичниот суд, бидејќи бил неконтактибилен и дезориентиран во сите правци.